Вистинско музичко уживање за присутната публика во Центарот за култура Бели Мугри приредија учениците и нивните наставници од Основното музичко училиште Ристо Јуруков на концертот што во четвртокот вечерта се одржа во рамки на манифестацијата Денови на кочанскиот ориз. Во преполнетото фоае 2 на Центарот, училишниот оркестар исполни популарни дела од класични автори, но и познати теми од поп и рок музиката. Едночасовното музицирање покажа дека училиштето останува вистински расадник на млади музички таленти, кои за овој концерт се подготвувале не пол месец, а звучеа одлично. Музиката беше малку прифатлива за секое уво. Имавме популарни композиции, значи, овациите беа големи. Се надевам дека исто така такви овации ќе бидат и на следниот проект, кој го спремаме веќе за месец дена, крајот на октомври, почетокот ноември, а тоа е 85 години од раѓањето на нашиот македонски композитор Тодор Скаловски. Малку покласична музика, меѓутоа се надевам дека како и вечерва и на следниот концерт ќе се видиме во волкав број и ќе бидеме успешни како и денес. Изборот на композициите и изведбата на концертот беа одлично прифатени од публиката. Потврда за тоа се долготрајните аплаузи по завршувањето на официјалниот дел, поради што оркестарот уште два пати ја продолжуваше музичката програма.